Соработката на струмичката локална власт со претставниците на невладиниот сектор е извонредно широка. Пред се, интересно е за разгледување димензијата на склучување договори помеѓу претставници на власта, било да се работи за државно или за локално ниво, врз база на невладиниот сектор, кои нудат свои услуги или експертиза во различни области: социјална област, здравство, едукација, развивање на демократските процеси и други умештини. Во вакви случаи се работи за едно повисоко ниво на совест и интересно интегрирање. Општината рационално располага со своите средства и ресурси, пренесувајќи им ги на успешните граѓански организации дел од своите надлежности со цел најсоодветно да одговорат на задачите. Се со една единствена цел, целиот процес да биде доближен до граѓанските организации, да им бидат дадени сите комплетно потребни информации во процесот на подготовка и спремност за аплицирање. Во тој контекст, уште повеќе, целокупниот процес кој што ќе значи заокружување на еден целокупна постапка во однос на завршувањето, до завршувањето на самите проекти, односно реализацијата. Имајќи во предвид дека Општина Струмица, односно Одделението за локален економски развој, како обврска и надлежност во процесот на соработка и градење на капацитетите со граѓанските организации, континуирано секоја година се обидуваме да го унапредиме тој процес, за да навистина бидеме општина број еден во однос и на транспарентноста и на отчетноста во спроведувањето на сите овие процеси, имајќи во предвид дека Општина Струмица е и со стандардизирана општина и се она што значи јавна распределба на народните пари да бидат усогласени согласно официјални процедури за тоа. Креирањето и одржувањето на институционалните механизми за соработка на граѓаните во државните и локалните органи и тела, особено во процесите на креирање на локалните политики, ја дава основата на партиципативна демократија. Вклучувањето на јавноста во креирањето на локалните политики подразбира и нејзино мобилизирање и создавање услови за изразување на различни мислења и интереси. Тргнувајќи од овие факти, Општина Струмица во континуитет го поттикнува граѓанскиот активизам во општината, ја унапредува соработката со граѓанските организации и да допринесе за нивен постојан раст. Во тој правец, денеска во Струмица беше организиран и инфоденот за невладиниот сектор за новите јавни повици од Г1 и В2 програмите за финансирање на нови проекти на територија на Општина Струмица. Имајќи во предвид дека, реков, дека низ периодот наназад градевме заеднички капацитети и дефинитивно Општина Струмица, градејќи ги своите политики како партиципативен процес, во целост граѓанскиот сектор е вклучен во токму тој процес на партиципативно креирање на општинските политики, заклучуваме дека навистина граѓанскиот сектор е на највисоко можно ниво во однос на соработката со Општина Струмица, и тоа не само како партнер, туку дефинитивно и како коректив на реализација на општинските политики. Сметам дека граѓанскиот сектор е еден од клучните актери во локалната заедница, кои што дефинитивно со сигурност придонесуваат во заокружувањето на една успешна приказна, така да Општина Струмица секако може да биде горда на граѓанскиот сектор и да се пофали дека, како и досега во многу други области, е лидер токму во тој процес на партиципативна соработка со граѓанскиот сектор и градење на заедничките капацитети. Транспарентната распределба на финансиските средства е согласно лот методологијата, усвоена од страна на Советот на Општина Струмица, директно наменета за проекти од граѓанските организации.